Значи, едноставно кажано, тука нема како проект. Нема. Така како што е потпишан, така. Тука беше. Па сите заедно. Нема никој посебно. Постојат еден куп критериуми кои треба некои проекти да ги задоволат за да можат да се реализираат. Било од правна, беше направена еден првичен преглед што е остварливо, што не е остварливо во овој даден момент, што може да се земе во предвид, што не може да се земе во предвид. Имавме готови проекти, каде што имавме извесна сума на располагање за последните буџети и воопшто во општината. Затоа што рековме. Реден број 2, 10 поени. Реден број 3, 12 поени. Реден број 4, 1 поен. Реден број 5, 5 поени. Реден број 6. Реден број 2, 12. Реден број 3, 7. Реден број 4, 4. Реден број 5, 8. Реден број 6, 11. Реден број 7, 2. Реден број 12, 11 бодови. Реден број 11, 10 бодови. Реден број 10, 9 бодови. Реден број 5, 8 бодови. Реден број 2, 5. Реден број 3, 12. Реден број 4, 3. Реден број 5, 10 бодови. Реден број 6, 7. Реден број 7, 9 бодови. Реден број 8, 8 бодови. Реден број 9, 4 бодови. Реден број 10, 2. Реден број 11, 1 бод. Реден број 12, 11 бодови. Ајде, честитки за вас. 57. Ете, има со 57, така? Да. Реконструкција на отворен канал за атмосферски води на улица 23 август. Високо рангиран приоритет 55, реконструкција на кров на градинката 23 август. И тој е високо рангиран. Потоа 52, продолжување на трим стазите на патеките на Беровско езеро, високо рангиран со 50, ај малку погоре, мислам, беше 50-ката. Да. Божиќен концерт со изложба на стара архитектура од Малешевијата. Потоа 47, автоматско системско наводнување на тремникот на ОФК Малеш. И така натаму, и така натаму, ако сакате ќе ги читаме сите, а и видливо е. Само сакав овие првите пет-шест барем да ги нагласиме. Меѓутоа, самото бодување, значи, поприлично бодови се дадени на скоро сите предлог решенија кои се ставени на листата за приоритизирање. Она што преостанува е од оваа сесија да упатиме силна порака до општината, како форум, да во следните планирања и на буџетските програми и проектите, решенијата кои ќе бидат во рамки на тие програми, да ги земе предвид овие приоритети кои произлегува од форумот, доколку се истите остварливи по оние критериуми за кои зборувавме, нели, правно, технички, финансиски и така натаму и така натаму. Но исто така и сите оние предлог решенија кои можеби во овој момент нема можност да се реализираат од било какви причини, или се можеби огромни суми, можда се капитални инвестиции, можда се нема техничка документација или така натаму и така натаму, ќе одат како препораки од овој форум за општината, односно општинската администрација да ги земе предвид.